Беше ова еден тежок натпревар, но на крај Вардар ја демонстрираше својата големина. Што сметате дека го одлучи овој натпревар? Сметам да е тој квалитет што го добивме претходно, многу натпревари во финале, имаме искуства за такви натпревари. Не беше ние во паника и само знали да треба да чекаме свој момент во кој треба да направиме некоја разлика. Тако и било, да, тако и беше до 52-та, трета минута, во кој реализирали сме неки контранапади и тој решил натпревар. Али знали да биде тешка, затоа што никогаш финали нема да биде лесно. Добивте MVP признание, мислам, добивте признание во All Star тимот. Што значи ова за вас? Вы знаете, секогаш веќе моја трета титула во СЕХА и трете признание, али не кажам ја да могу да навикнем на тоа. Тој секој пат изненадување, затоа што николку моја работа, колку мои соиграчи, мои тренери, и ако ја добивам тие награди, значи они работаат многу добра и тоа само да честитам на нив. Ја исполнител и реализатор на нив идеи. И ако могу на било каков начин да помогнем, ја сум среќен, затоа што ја броим пехари, како претходно кажал Арпад. Натпреварот со Кил е веќе во недела. Што да очекуваме од Вардар? Очекуваме голема борба. Сигурно тој нема да биде да биде резултат од еден натпревар. Тоа треба да биде двомече такво противостојание да до крај, до 59-та минута. И спремни сме за таков натпревар. И спремни сме да биде тешка, затоа што знаеме колку е голем клуб Кил, али сега ние стоиме во еден ред со таква екипа. Така да имаме апсолутно нормални шанси да направиме како што треба.